Центарот за правно и политичко истражување при Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев организираше уште една од серијата дебати на тема Говор на омраза на интернет. Се работи за работилница денеска како дел од серијата на активности кои што ги презема Центарот за правно и политички истражувања. Денеска одржуваме работилница посветена на Говорот на омраза. Работилницата ја реализираме заедно со мисијата на ОПСЕ во Скопје и заедно со студенти кои што веќе беа на предходни подготовки минатата година, како дел од други работилници, а денеска имаат улога на обучувачи во оваа наша работилница. Како што знаете, ние оваа пролет имавме повеќе активности во рамките на Центарот за правно-политички истражување и воопшто на Правниот факултет кај нас. Околу Говорот на омраза морам да нагласам дека може би темата го има погодено токму терминот, односно актуелноста во значењето овие денови, особено денес. Знаеме дека се подготвуваат големи протести и би сакал еве да упатам апел до јавните личности, до новинарите, до политичарите да внимаваат во нивните конкретни чекори и во изјавите кои што ги даваат, а кои што може да генерираат говор на омраза, како што знаеме дека говорот на омраза може да предизвика и криминал од омраза, што не би било добро за идниот развој на севкупното македонско општество. Инаку само да споменам дека во денешната работилница целни групи се две категории, и тоа студенти од прва година на Правниот факултет и средношколци во средните училишта, односно во средното училиште Славчо Стојменски. Би сакал да се заблагодарам и на директорот и на помошникот директор на ова средно училиште за соработката до сега, која што се надевам дека сега отпочнува и дека во иднина уште повеќе ќе се развива. Значи, фокусот на оваа работилница е токму на овие млади категории, тие да се сензибилизираат, да знаат да препознаат говор на омраза, понатаму да укажуваат, да делуваат во рамките на средината со цел вакви, би рекол, девијантни појави да не се случуваат. Според Страшко Стојановски, истражувањата за жал покажуваат дека расте говорот на омраза во последно време. На работилницата студентите презентираа примери од говор на омраза на социјалните мрежи, на интернет. Еден од двајцата студенти беше и Никола Лазарески, студент на четврта година на Правниот факултет. Денеска јас и мојот колега Александр Симонов имаме задача на средношколците и на студентите од прва година да им покажеме и да ги научиме како да препознаат говор на омраза, поточно говор на омраза на интернет, и како да може да се справат и истите да не се вклучуваат и да не действуваат во таа област. Тоа ќе го реализираме преку на различни практични примери. Александар Симонов, студент на Правен факултет и член на Центарот за правно и политичко истражување, смета дека екстремни примери на говор на омраза во последно време се забележуваат поврзани со политичката криза. Екстремни примери во последно време најмногу се применуваат, најмногу заради актуелната политичка криза, и многу често социјалните мрежи знаат да експлодираат од говор на омраза со политички мотиви, и често тоа преминува во екстремни ситуации на социјалните мрежи. Од навреди, од повикување, кон лишување на едни други и слично. Во оваа политичка криза и моменталната ситуација се забележува намалување на говорот на омраза меѓу етнички, кој порано беше малку повеќе истакнат начин.